Со писмен исказ на Шабан Јашари, еден од тројцата сведоци предложени од обвинителството, денеска продолжи судското рочиште за диво населе во Врховниот суд. Во исказот кој го дал Јашари, а беше прочитан во судницата, тој дава опис на сето оно што го забележал деновите пред да се случи настанот во Кумановската населба, но и за оно што се случувало во текот на самиот ден. Во изјавата тој наведува дека на 5 и 6 и мај најпрвин забележал униформирани лица во една од куќите и собствени го познава, а исто така и укажува на тоа дека пиел кафе со сами укшими познат како командант Соколи, за кој во изјавата тврди дека во 2001 година бил близок со ДПА и Мендухтачи. Сведокот дава објаснување за уште двајца осомничени на што одбраната реагираше дека исказот не треба да биде прифатен бидејќи нема заклетва, а дело од адвокатите на одбраната бараа и аудио и видеозапис од сведочењето тој сведок, кога шо, кога го дал исказот воопшто не му било образложено или објаснето дека треба да се да даде заклетва и таква заклетва сведокот нема дадено и затоа сметаме дека а, ради овие пропусти е направена суштествена повреда на постапката а на на содржината на исказот воопшто нема да навлезам бидејќи за мене е нерелевантно и воопшто не, не треба судот да го земе во обзир тој исказ. Барањата за аудио и видео запис на сведокот судскиот совет ги отфрли, а не беше обезбедено присуството на другите двајца сведоци кои требаше да бидат присутни денеска. Следното рочиште е закажано за 13 февруари.